Интересни сознанија за грчкиот став по однос на прашањето за името на нашата земја. Во 80-тите години од минатиот век во грчките учебници по географија, северниот сосед на Грција се именува како Македонија. Исто така и во Атласот на Европа на грчки јазик и во третиот том на илустрираната детска енциклопедија стои дека земјата која на север граничи со Грција е Македонија. Овие факсимили сведочат дека проблемот околу името на нашата земја е вештачки создаден, тврдат наши граѓани кои дојдоа до овие факти. На овие мапи јасно се гледа користењето на името Македонија, и топонимите се испишани со грчко писмо. На оваа слика дури се гледа и бројот на страницата на која е поставена оваа карта. Оспорувањето на името на нашата земја од страна на Грција се наметна по осамостојувањето во 91-та година. Јужниот сосед од тогаш па наваму тврди дека Македонија нема право да го користи името Македонија со образложение дека тоа им припаѓа ним. Поради тоа во Обединетите нации нашата земја е заведена под името ПРМ.